презирани од родот свој, од својот народ, за тоа што и го направивте и на ВМРО-ДПМНЕ, но и на Македонија, што најмногу боли. Драги браќа и сестри, сопатници, ќе зборувам и за уште една работа овдека во Велес. Пред неколку дена, од пред платото на владата на Република Македонија го повикав Зоран Заев. Го повикав на дуел. Го повикав јас и тој, како претседател на владата и претседател на најголемата политичка партија во Република Македонија и најголемата опозициона партија ВМРО-ДПМНЕ. Да застанеме еден спроти друг, да се погледаме очи во очи и да си кажеме за сето она што не можеме да си кажеме ширум плоштадите. Да ни треба малку повеќе време, па народот нека суди и нека пресудува кој бил во право. Да збориме откако претходно ќе го избрифираат овие кои што застанаа рамо до рамо со него за нашите ВМРОвски работи. И за тоа ќе збориме. Ама ќе збориме и за плячката, за криминалот, за националното опустошување, за уставното име, за јазикот, за македонската нација, за криминалот што го прави со твојата фамилија. И тоа јас и ти, пред народот и граѓаните на Република Македонија. Па они нека судат и нека пресудуваат дали јас ја зборувам вистината или ти ја зборуваш вистината. Ајде, охрабри се, излези, избери медиум, избери водител и јас и ти очи во очи да збориме.